И не може да нема промени ако зборуваме за вистинска духовност. Така? И добрите сите личињата и са вистинска духовност. Што е вистинска духовност? Убаво пишува тука: љубам, давам, служам, славам, молам. Ама сето ова го имаме зборено тука, така? И ако не знаете каде се зборува за вистинска духовност, ако не ви е јасно каде се зборува за вистинска духовност, тука дефинитивно се зборува за вистинска духовност. Така да нема да измислувам топла вода сега, него само ќе потврдиме некои работи, песните многу го избрале, ги потврдија за тоа што на почетокот ќе озборам, али како и да е, ние сме на вистинско место во вистинска духовност. А ќе видиме тоа понатаму што значи. Многу работи ќе се подседите. И ова ни вика, не ви зборувам како некој што не знаете, него ви зборувам како некој што веќе знаете. Знаете зошто? Зашто Јован знаел точно што има во вас ставено. Точно што Господ преку Светиот Дух стави во вас. И оно што го прокламираше Никол, че имаме се за живот и побожност, тоа е чиста вистина. Зашто ние ќе кажеме амин. Роса е тука, водичка, Светото писмо е тука и мојот тефтер е тука. Знаеме зошто пишувам нели на алкалоид. Со вистината да ја побијам се она што во светот е лажна вистина околу лекови, околу такви работи. Амин? Точно. Ајде прво да се молиме. Прво да се молиме да оваа служба биде баш благословена, како што и веќе почна благословено. И во таа молитва најверојатно ќе сопуштам и ја, а и сите вие. Тато, фала ти за овој прекрасен ден. Фала ти што најверојатно уште синоќе, Господе, имаме таа импресија дека ќе биде благословен ден, ќе биде ден различен од сите други денови. И фала ти, Господе, што така ти си одлучил да биде. Фала ти што ние само влегуваме во нешто што се нарекува Божјо царство и го манифестираме истото тука на земјата. Фала ти за сите поединечно тука, Господе, што одлучија денеска. И фала ти за тие што не се тука, Господе. Фала ти што за тие што беа спречени на некој начин. Или едноставно си зема, можеби одмор од неделната служба и сакаа да прошетаат. Ние ги благословуваме нив, благословуваме луѓето што се тука и благословуваме цела Македонија. Нека едноставно вистинската духовност биде во луѓето. Никаква религиозност, никаква лажна традиција да не се мотка околу нив. Само вистинска духовност. Духовност што доаѓа од озгора. Амин. Супер. Ова последнава песна Ептен убаво ме погоди. Не само што убаво испеа и изведоа, него и има голема вистина во сето тоа. На едно место вика нели крстот пред мене така и гледаме сето тоа. И знаете, Исус е праведникот што Стариот Завет пророкуваше. Исус е праведникот што цел Стар Завет, цел закон и пророците наговестуваат. Но знаете, само бледа слика или библиски сенка беше Стариот Завет на тоа што Исус беше и на тоа што Исус го направи. И ова мора да ни стане јасно. Сите ние си го сакаме Стариот Завет. Сите ние го читаме. Или би требало да го читаме, така, Стариот Завет. Многу пати од прашањата се баш такви. Абе добро, а вие читате тоа Стар Завет? Читаме. Читаме како? Читаме. Зошто што таму гледаме нешто што е пророкувано пред 700 години, нешто, но мора да знаеме дека е сенка. Мојсей им рече, земете јагне и 3 дена да го проверите дали јагнето е чисто. И тие што ќе ги помачкате сите врати, тие нема да загинат, но другите загинаа. Истата слика е. Исус 3 дена, 3 пати беше прегледуван. И сите тројца рекоа, ние не му наоѓаме грев. Но знаете што? Сите се спасија. Сите се оправдаа. Ме разбирате? Во Исус има оправдување за сите. Не сега само за евреи, туку за сите. И ова мора да знаеме. Затоа е сенка. Затоа е сенка. Пророците има увид и викаа вака ќе биде, така ќе биде. Ние, но само го поздрави оддалеку доаѓањето на Исус. Она што навистина се случи. А она што навистина се случи,
ова ги им постави прашање на домашната група. Што на вистина се случи во твојот живот? Она што на вистина се случи на крстот, го покажува твојот живот, мојот живот. Го разбирам ова? Андре, што на вистина се случи? Ти текнува до непат. Андре вика, на вистина во мене Господ ставил нешто што се нарекува пророчки дар и ја го сакам тоа со цело срце. И ја им кажав што на вистина се случи во мојот живот, каква промена. И секој по еден да стануваме, да кажуваме. Дори за луѓе што уште се сумњаат дали вистински ја познаваат целата вистина и се, можат да кажат, кога го слушнале името Исус, што се случило во нивниот живот. Така да се случи, не значи дека некогаш се случило и толку. Тоа беше на крстот пред 2000 години, али сега дај ние имаме други системи на живење. Се случи, покажува вашиот живот. Се случи, покажува мојот живот. Амин. Отвори Римјани 3. Многу одработејќи се прашаме дали ова треба да го збори како за вистинска духовност. Ама на крај кога ќе сумираме ќе видиме дека на вистински тоа е вистинска духовност. Знаете, едноставно е, после ќе го повториме пак, едноставно е Исус, Никодим го прашува, нели, како да стигнам до Божјото царство, како се, Исус тука дава дефиниција за што е духовно, што е недуховно. Вика, се што е во духот, од духот родено, е духовно и е вистина. Се што е од тело, тело е телесно. И тоа е едноставно, затоа се што е од озгора дојдено е вистинска духовност. А ние ќе го манифестираме тука. Само првото ќе нема да ни влијае многу, ќе нема да ни важи многу. Ниту мене, ниту на било кој од вас. Зашто преку делата на законот, пред него нема да биде оправдан никој, бидејќи преку законот се познава гревот, ова го знаеме веќе. А сега независно од законот се јави Божјата праведност, просведочена од законот и од пророците. Еве го тоа што го збореме. Просведочуваа, но само толку. Исус направи нешто многу повеќе. Божјата праведност преку вера во Исус Христос е во сите и врз сите оние што веруваат. Зашто нема, вика, е во сите и врз сите. Ги дели тука работите. Знаете, во тебе, ќе му појдеш на човек и му кажеш надвор, во тебе има праведност. Ништо нема да му значи. Ништо нема да му значи. Затоа вика со уста се исповеда за спасение, а со срце се верува за праведност. Знаете, ќе го добиете спасението, ќе сватите дека срцето ви е сменето и ќе можете да верувате за праведност. Затоа ги двои, со уста за спасение, со срце за праведност. А врз сите, врз оние што разбираат, има полза праведноста во нивниот живот. Зашто нема разлика, сите сгрешија и лишени се од славата Божја. Го разбираме овој дел. Сите сгрешија на некаков начин. Сите сгрешија. Адам беше тој што ги одвои, а Исус тој што не спои. Амин. Но ќе бидат оправдани преку дар со Божјата благодат. Луѓе, ќе бидеме или веќе сме оправдани преку дар. Знаете што е вистинска духовност? Да не се фалиме со праведноста ние, туку да го фалиме Бог со праведноста. Амин. Значи да не се фалиме ние, туку да го фалиме Бог со праведноста. Таа е таа вистинска духовност околу праведноста. Тоа е тоа што не става во позиција во супериорна, можам да кажам, во најпонизна позиција. Дека не е од нас, е од дар, али имаме сила да го манифестираме тоа. И тоа да го видат луѓето околу нас. А преку откупот во Исус Христос, него Бог го постави со крвта своја да биде жртва за помирување преку верата. Он беше жртвата, а во сите нас го има дарот на помирување. Жртва мораше да има. За да ја покаже својата праведност во опростувањето на поранешните гревови во времето на Божјото долготрпение, за да ја покаже својата праведност во сегашно време. Учиме англиски, сега тоа современијата сме present simple, вакво, такво. Сегашно значи сега.
И не сега и ќе заврши, него сега и ќе трае. Continue. Дека е тој справедлив и дека го оправдува секого што верува во Исус. Амин. Има еден убав збор тука. Вика, не е многу убав, ама вика опростување на поранешните гревови. Знае како ќе сега на Евровизија. IQ се група, интересна група, јас ги слушам и многу пати допираат во текстовите. Интересни текстови. Не знам колку они се свесни за тоа, али имаат една песна меѓу поновите име, вика толку добро те знам, како Господ зборува сега на црквата. Толку добро те знам, сите грешки однапред ти ги простувам. И сега он пее, нели, да, пее за девојка и вика, беби, тоа си ти, но ја би рекол, или Господ би рекол, цркво, тоа си ти. Значи, колку добро те знам, сите гревови однапред ти простувам. Цркво, тоа си ти. Супер. Добро стоиме сега, добро се држиме. Дали, не дали го разбираме, дали согласуваме. Тоа дали го разбираме, на кај дома ќе видиме. Али ако согласуваме, ќе можеме понатаму да продолжиме. Најди до 5:19 Римјани, додека сме кај Римјани. Свесноста, го спомнав тоа, свесноста дека имаме сега ново, чисто срце, не поучува на праведноста. Свесноста дека старото помина и се стана ново, исто така не поучува на праведноста. А кога старото помина, таму Јован на едно место вика, првен вика, веќе е во заминување и на крај на писмото вика, сега веќе замина. Готово. Најверојатно на што го збори Нели Александар кога и храмот се рушил, и сега веќе немаме на што да се навраќаме, и тоа им олеснало сигурно многу и на апостолите. Но таа свесност дека старото помина, а се стана ново, не учи на многу работи. Не учи дека во нас е се ново. Зашто како што преку непослушноста на еден човек мнозина станаа грешни, така исто преку послушноста на еден мнозина ќе станат праведни. Нема време да проверам вистинскиот превод, но ова ми дава на значење, ако пред тоа читавме преку Адам, сите станаа грешни, тука се работи за сите. И се работи исто и за сите праведни. Рековме, се има разлика во колку ги разбираме или не разбираме работите. Ти имаш, кој од вас има? Давид, ти имаш кола. Ферари паркирано е таму. Да, ама ти не знаеш. Ти не знаеш и не ти значи. Не можеш да го возиш, не можеш да, нели, да се како се вика тоа? Да ти е убаво на очите не можеш, така да џабе ти е. Така и со праведноста ти ја имаш, но кога не ја разбираш, џабе ти е. Но што правиме ние што ја разбираме? Извинете се, малце горичка. Трче да. Но што кажува овој стих? Послушноста е тука главна, барем моја поента главна, и појдам малце подалеку во овој стих. Вика, нели, послушноста, така да послушноста на Исус, послушноста каква беше? Послушност до смрт и тоа смрт на крст. Така, тоа ми дава да значење дека ние беме послушни до смрт, ќе прочитаме после, и тоа смрт на крст, заедно со Христос. Со Христос умревме, со Христос воскреснавме и со Христос заедно живееме. Да, и тоа ми дава значење. Така да, ако со на Христос послушноста, сите беа оправдани. Со нашата исто послушност, што ја направивме, ја пред 10 години, не знам вие пред колку, можеме да дадеме пример. Не мора да размислуваме секогаш за цел свет. Убаво е, ама не мора секогаш да дадеме пример околу нас. И преку нашата послушност, други да бидат привлечени. Амин. Добро. Што пише тука, Исус во нас ја воспостави, а ние тука ја манифестираме Божјата праведност. И така би требало да оди таа вистинска духовност.
да го имаш Христос во твојот живот и да кажеш дека си грешник. Многу работи одрекуваш, но 3 како главни се. Или 3, барем, јас сум ги пишал. Значи, џабе таткото реши и го прати Христос тука. Прво, џабе Христос умре и воскресна и одрекуваш дека Светиот Дух не живее во тебе. Да кажеш дека си христијанин, дека Христос е во тебе, а исто така да кажеш дека си грешник. Не одат едно со друго. Не пореметуваш, него одрекнуваш се. Цело дело. Што Христос го направи на крстот. Затоа, ајде да заборавиме. Ајде да заборавиме не со цел ништо веќе да не памтиме или ништо да не ни интересира што било позади. Знаеш, за минатото понекогаш треба да се, не да се секираме, него да го знаеме, само ради да ги одбираме сегашните и идните потези. Понекогаш минатото да научи, нели, каде сме грешили или каде исправно сме постапиле и се е тоа во ред. Но ајде да ги заборавиме се она што законот не држал или сакал да не држи во некое заробеништво. Ајде тоа да го забравиме. Ајде да го забравиме целиот пуст период што бил во нашиот живот пред да дојде Христос. И да живееме плодоносен и благословен живот. Најди го кога Исаија 43, тоест ти веќе ги имаш најдено, само покажи го. 43, 18 и 19 стих. Но вие не се сеќавате на поранешното и за некогашното не помислувате. Ете, јас правам нешто ново. 700 години пред Христос Исаија пророкува. Јас правам нешто ново. Еве сега ќе се јави. Зар и тоа не сакате да го знаете? Ќе направам пат низ степите, реки преку пустините. Многу убав стих што ќе сакам убаво да го разлавим. Мене овој стих многу ми зборува, од 18 па и 19. Посебно ќе направам пат низ степи и реки низ пустини. Сум напишал тука дури и дефиниции. И еваа дефиницијата, многу убаво што ако запишува некој обавезно да ја запише, што мислам јас за пат низ степите. Во овој свет, полн со разни работи што го окупираат нашиот ум. Што да веруваме или што да не веруваме? Не знаејќи што да веруваме или што да не веруваме, Исус дојде и направи пат по кој ја трасираше вистината, што носи вечен живот. Затоа Исус е патот, вистината и животот. Во нас, пред Христос, имаше степи. Знаете какви се степите? Сте сигурно по тоа по биологија или по што случеше? Значи степите со шуми, па вакви, такви, зверки, разни, се што има. Исус таму реши, во нашиот ум, каде што со разни мисли, од овој свет, од лукавиот, од самите нас, бевме збунети, реши да направи пат, да отвори магистрала, каде што ќе се трасира цела вистина. Амин. И знаете покрај пат што се случува? Најнаш растат фирми, најнаш размислуваш повисоко, појако. Нема веќе степи да се плашиш која зверка ќе те изеде. Тие бегаат, настапува живот таму. Така да Исус направи пат во нашите мисли. Со што? Со вистината што ја донесе. И затоа Исус е патот, вистината и животот. Во 18 стих вика, еве го, готово, не се сеќаваме веќе. Затоа реков, немојте да се сеќавате на вашиот пуст период, а сите ние сме го имале. Жалното е што сега пробуваме да имаме некој пуст период. Религиозно, духовно нарекувајќи ги суви периоди кај што Господ одлучил да не зборува или каде што не сака Господ да зборува, но ниту едното не е вистина од сето ова. Зошто? Не можеме да бидеме суви ако Светиот Дух е жива вода и живее во тебе. Нели сме контрадикторни? Не можеме да бидеме пустина каде што има реки на жива вода. Амин. Одиме понатаму. Така да, ако е пат низ дивините, тоа е во нас. И се што беше старо замина, и се стана ново. Амин.
Во Лука 4 глава од 1 до 13 стих кажува нели за таа фамозна пустина што во сите филмови за Исус е најопишана, најсликовито опишана како да тоа е сето главно. А тоа нема никаква врска. Затоа некогаш повеќе треба да слушаме, а не да гледаме. Знаете, има разлика во слушање. Александар направи една многу интересна работа што ја можам да употребам, а вика да не гледате, него да слушате. Што значи тоа? Ајде вака направите и сите ставете ова кај ушето. Кај ушето. Направите вака може да направиме. И сите кај ушето ставете. Така да понекогаш ние гледаме, не слушаме. А треба да слушаме. Вика, верата доаѓа од слушање и до слушање на Божјото Слово. Не било кое. Амин. Да, и нема да го читаме ова, зашто го знаеме сите. Но ќе ги читаме поентите. Исполнет со Свет Дух појде во пустината. Исполнет со Свет Дух појде во пустината. Не беше сув период за неговиот живот, не беше нешто каде што мораше да трпи некоја работа, него исполнет со Светиот Дух појде во пустината. Зошто ние да прифаќаме пусти периоди во нашите животи, а исполнети со Светиот Дух? Имав една многу, за мене лично пред се, многу големо можам да кажам откровение. Иако го знаеме тоа јасно ние, но знаете понекогаш кој ќе кликне, ја многу пати со луѓе зборувам и ќе кажам нешто, ама добро, тоа го знам, дај нешто друго кажи ми. Човек не се работи дали го знаеш. Најверојатно тука во оваа црква скоро се веќе знаеме. Толку работи убави се кажувани, скоро се знаеме. Но некогаш дозволи да некој ти го поттикне тоа што знаеш. Затоа Јован вика како на некој што знаете ви зборот. Да го поттикне во моментот. Ти пак знај го, ама сега нека добие сила. Така да не е добро секогаш паметни се правиме без разлика што сме. Без разлика што сме паметни. Не мора секогаш. Имаат концерт тука. Басот ни прави. Хореографија или хореографија. И оди нели во пустината и после тоа, после 40 дена, вика после на 40 ден оглавен. Најверојатно може и не бил главен во сето тоа, и оженал. И ѓаволот го пробува да го искушува, он му враќа на Исус се и на крај вика, ова е поентата и тука ќе го кажеме откровението. Вика, каде беше? Не, понатаму, го немаме ставено тој стих. Се симна ангели и му служеа. Ова е нешто многу силно. Зошто го зборам ова? Научени сме или не смееме да се научиме? Црквата да ја гледаме само социјално прибежиште, каде што ќе има рамо за плачење. Ја ова сум го зборел многу. Сега зборам малку обратно, не сум контрадикторен, така зашто си има и едното и другото свое место. Да, црквата ќе биде пребежиште, ќе биде место за утешување, ќе биде се, но мора да кренеме малце на повисоко ниво. И црквата, и свесноста за црквата, но и свесноста дека ние заедно со црквата живееме во небесно царство. Во небесно царство, каде што нема сега само како социјални битија да видиме кој може да ме утеши, кој може да ме ислуша, кој може да ме подигне во верата, него ќе бараме помош и од небесните работи. Амин. Тука пишува, не истрчал ни Петар, ни Павле, ни никој во тоа време да му помогнат. Него вика, ангели се симнаа и му служеа. Така да очекувате во вашиот живот помош и од ангели. Помош лично од Светиот Дух. Многу ме бендиса еден момент пред некој ден со еден мој пријател. Вика, сакав да ти се јавам и да ти изнакажам, се ми беше тешко, но одлучив да се договорам со Светиот Дух. И викам, Ријат, го кажем. Ријат, јас, извини Рики, али за сведоштво е супер. Викам, Ријат, ти знаеш ја колку те сакам и дека секогаш сум за тебе, ама добро си направил. Добро си направил што си одлучил со Господ да ја средиш работата. Така да бидеме свесни дека живееме во небесно царство. Исус, солзи му течат од крв, се моли пред, вика, Господе, нека ме одмина ако може оваа чаша. Но ако нека биде твојата волја. И на крај, знаете што пишува? И ангели се симнаа да го подкрепуваат. Ни Петар, ни Јован, ни сите Тома, ни никој. И ангели се симнаа и го подкрепуваат.
да бидеме свесни за сето ова. Сега да не биде само тие примери, ја ќе кажам мој пример, лично, дека ангели не подкрепуваат. Бевме на одмор, со една во тој момент слаба кола за такво патешествие и натаму беше супер, но наваму работите се искомплицираа. Се искомплицираа до толку што мораше да има Божја интервенција. Колата на сред автопат во Грција не само што застана, луѓе, тоа скува, тоа и кој извадивме ломне направи, не испрска напред моторот. Чуда се случија. Ние бевме четворица со мало дете и многу наполнети со багаж за 300 работи. И знаете, прво во мислите паниката паѓа. Таа е прва некако тука. Па дури можете да почнеш и да се обвинуваш кој е крив. Ако си малку по-незрел, ќе почнеш, бе ти рекол да не одиме со оваа кола. Парно со автобус ќе беше да одиме. Да, но убавината беше што скоро сите бевме свесни. И знаете во тоа, цревото да не е ваму, ваму да не. Да се јавиме кај мајка ми еден од луѓето кажа да не земат се. Во тој момент сега јас, не дека најзрел, а и да сум нема тоа ништо погрешно, во тој момент реков, луѓе, ајде да стопреме. Да се помолиме и да тргнеме. Да. Знаете што? Се помоливме и тргнаме. И знаете што се случи? Стигнаме. Не, има уште. Стигнаме. Влегуваме, гутнаме патот. Кога? Од Битола фативме. На битолска граница, вика, дечки, оставете ја колата на страна и одете барете нешто со автобус, оваа нема да оди уште 300 метра. Како викам не му зема број кога стигнеме да му се јавам, да знае дека веќе сме стигнати. Знаете што? На едно место сите бевме, а мислам дека еден дури виде, ангели не поддржуваа. И се створи таква атмосфера во колата, што ние бевме целосно сигурни. Јас реков, нема да се јавиме на никој додека не стигнеме. Нема потреба од паника, нема потреба од жалење, Господ е со нас. Амин. Знам, на удолница беше толку опасно, што за да не правиме глупости, цело време еден камион ни одржаваше ритм. И кога заврши тоа, само се сврти десно, во некој пат што за таков камион дури не знам што барат, али негове. Разбирате? Така да, и сите вие имате сведоштво дека ангели ве подкрепувале, дека Светиот Дух лично, дека Господ лично, дека Исус лично се јавил и ве подкрепил. Убаво е она првото што го зборевме, убаво е она во црквата што го имаме како прибежиште за било што, за се, но со свесноста дека живееме во Божјото царство. Амин. Ето го Јован 3 од 5 до 6. Како сум со време да не? Има време, што да кажем за тоа време? Да. Стои мирно. Еве го тоа што го зборевме. Вистина. Овдека е муабетот што го водат Никодим кој е најверојатно во тоа време 40 години постар од Исус, иде и му вика учителе. Да, му вика учителе на Исус, а он знаел зашто точно. А мора да знаеме и ние точно зашто. Зашто Исус према сето тоа што го носел, према таа еврејска традиција, сите знаеле дека бил најдобар учител или и учител од највисок ранг. А тоа, она чворовите на тоа што на метката што го носеле, го покажувале тоа. Он имал чвореви, дури виселе. Затоа луѓе оделе, знаеле точно каде на кој чвор да се фатат дури за да бидат исцелени. Жената со крвотокот и така. Така да Никодим точно знае. Како што и многумина од нив точно знаеле. Ана Кајафа, знаете што им вика на целиот собор? Луѓе, да не случајно, баркајќи го човеков, одиме против Господ. Еден беше против сите, ама соборот одлучи како што одлучи, за да се исполни тоа што Господ устори го
намери. И Никодим, знаејќи така, му вика: учителе, кажи ми сега, јас, како возрасен, ме гледаш како човек во години, како да влезам во Божјото царство. Исус му вика: наново да се родиш. Чекај. Ме гледаш колку сум возрасен. Како сега пак да се враќам во утробата на мајката да се родам? Он му вика: не ти зборам за тоа. Тоа што го збориш ти е телесно. И се што е телесно е тука родено. Ја ти зборувам да се родиш наново во духот. Духот се раѓа од озгора. Светиот дух и нашиот дух се горе на небото. Како ние инаку би знаеле небесни тајни? Како ние инаку би се восхитувале на небесните тајни? Зашто духот сведочи. Сведочи за се што е горе. Така да, едно да е јасно. Се што е тука родено, тука останува и најверојатно на небото нема да го видиме. А се што е од небото поттикнато, ќе донесе плод и ќе го видиме горе на небото. На едно место пишува: ќе добиете, значи ќе добиеме многу венци. Павле вика: ја трчам по венецот. На едно место вика точно венец за праведноста. Венец за праведноста. И са, добро бе Господе, венец ти ми даваш за нешто, зашто ти ме постигна. Така, Исус нас не постигна со се. Но ја верувам дека ќе добиеме венец за манифестираната праведност во нашите животи. Не само она што Господ го направи во нашите животи. Знаете за една друштво да обстане, тоест меѓу двајца другарство да обстане, што треба? Од обете страни. Да има другарство, љубов, да има се. Ако едниот само тежне, најверојатно е осудено на замнување тоа другарство. Така да и овој живот со Господ. Не е Господ се направи и во ред, добро е се. Така е, Господ е Господ, но најно дека он најверојатно и повеќе работи ќе направи. Го слушам оној завет на солта. И јас се насмеав, ама е чиста вистина. Завет на солта, за тие што не биле можеби на школото, е каде што, нели, тој двајца ако прават завет, во моментов Господ и, нели, Аврам или, и ако еден стави сол во неговата сол, неколку зрна стави во неговата и овој другиот од неговата сол да стави во другата и да ги помешаат. Може да се раскине само кога ќе ги најдат истите зрна. Што ти да ги најдеш, нема шанси, така? Ама Господ може. Господ може да ги најде. Знаете што? Господ не сака. Господ одлучи со својата волја. Вика пред да се родите, вика пред било што, јас ви ги простив гревовите и ве ставив во Христос. Амин. И тоа ни дава да имаме цврста доверба, дека оној што не оправдал, ќе не зачува до крајот. Оној што не оправда, нема да се порече самиот, него ќе не зачува до крајот. И така да тука Исус му вика: вистина, вистина ти велам. Ако некој не се роди од вода и дух, што се мисли на воденото крштевање, што е чин, свет, на што Христос направил во тебе. Ти му покажуваш на светот, но и на целото небо, дека јас припаѓам на Христос. При крај, брзо е, мислам дека две варијанти има. Или на почетокот на летово, или на крајот на летово, пак имаме водено крштевање. Зашто родено од тело е тело, а родено од дух е дух. Амин, се согласуваме со ова? Така да ги бараме духовните работи пред се. Да ги бараме работите што се во нас, но да ги бараме да се манифестираат. Ако речеме дека се имаме за живот и побожност, тоа значи се. Значи дури и да не бараш ништо. Но ако не се манифестираат работите, сите оние работи што се за живот и побожност, што фајде јас, а што фајде и вие. И сега, не би било добро ако збориме за вистинска духовност, а ако немаме нешто околу пророчкото, зашто пророчкото е секогаш, нели, манифестирано и е вистинска духовност. И ја имам еден убав пророчки збор за еден мој драг пријател Владимир. Владимир денеска дојде од Кавадарци, сакам да го поздравите. Со еден аплауз.
Јас се видов со Владимир уште вчера. И уште вчера може да му кажам тоа, но одлучив да биде тука, не за никаква, не знам, фешта да правиме или да правиме драма од сето тоа, него сакав да му дадам чест. Тоест, Бог му дава чест, а јас сакав да му ја укажам таа чест. Владимир, може да станеш? Океј, најди ми го Ефесијани 6 глава. Шеста глава оди подобе. Тука зборува за едно духовно војување и како еден духовен војник треба да биде облечен. Сега што е поентата? Поентата е што ние сме облечени. Ние веќе сме духовни војници и ја водиме добрата битка на верата. И Господ цело време, низ годините те гледа вака. Нели, кажува дека борбата наша не е и борбата твоја не е против крв и месо. И после вика, затоа стоите цврсто препашани преку половината со вистината. Облечени во оклопот на праведноста и со нозете обуени со подготвено за Евангелието на мирот. А освен тоа, земете го штитот на верата, со кој ќе можете да ги угасните сите огнени стрели на злиот. Земете го шлемот на спасението и мечот на духот кој е Божјото слово. Така да јас го благословувам шлемот на спасението, арморот, не штитот, оклопот на праведноста, појасот на вистината, нозете на евангелизација и мечот на словото и штитот на верата. Господ постојано те гледа така. Дури и кога ти не си се гледал во животот, дури и кога другите не те гледале, и кога ми го кажа вчера она дека за твоето пророштво поранешно, ми се поклопија само работите. Остани во Господ. Амин. Не планирав ова да го зборувам и од негде ми дојде. А е вистинска духовност. Е нешто за што сме повикани. Ви текнува на ден 6 кога објасни што Павле точно мислел. И јас сум сигурен зашто највеќе проблеми евреите тогаш имале со римјаните. Иако нешто им идело во глава, им идело на римски војник. Но он убаво го објасни. Вика, римјаните имале мал меч за да бидат побрзи и што? Кога ќе удрат, да можат да го завртат мечот во тоа време во човекот, но ние во невистините или во религиите. Кога ќе удриш со вистината, да можеш да завртиш, да што повеќе нанесе штета на религијата и на лажната традиција. Амин. Да. Владимир, уживај во Божјото присуство. Има духовна позадина. Сакам таму да се прекине тоа. А ние имаме власт. Што да врземе, да биде врзано, и што да одврземе, да биде одврзано. Така врзуваме секоја традиција и религија во името на Исус и ослободуваме вистинска духовност во нашиот живот. Што е најпрактичната работа во светот. Религијата пробува да биде дарежлива, но го нема вистинското откровение за дарежливост. Пробува да биде, не знам, да ги цени луѓето сите подеднакво, но не може, зашто има стандарди што не секој може да ги издржи. Но кај Исус може. Амин. Не завршуваме тука. Имаме едно специјално видео и за тоа видео нешто ќе објаснам, а после ќе завршим. Ајде за поволно. Така да, што ми беше поентата со Ранго, инаку е прекрасен цртан, сум го гледал. Ранго во моментов е скршен само што излезе од еден аквариум, се најде во пустина, но случуваат толку пресвати, а на крај шериф ќе стане. Затоа што го нема гледано. Но што е поентата со сето ова? На децата им реков да не бидеме кактуси во пустина, него да бидеме дрвја засадени покрај река. Библијата кажува така. И затоа го зборев она со реки низ пустините. Знаете, каде што има пустина и кој ќе надојде река, таму се расцветува. Многу пати имам зборено за оазата.
Оазата некогаш ја имаме во нашиот живот, но тоа е само место на прибежиште. Знаеш што, сите ние некои си имаме оази, каде што можеме да прибегнеме и каде нешто ни е убаво, но оазата има тенденција да гине. И да ја снемува, и тоа преку ноќ да ја снемува. И најнаш ти немаш, мора да бараш друга оаза. Затоа и Давид, и Исаија кажуваат, ние сме како дабови засадени покрај река. Река каде што нон-стоп чека и река тече, и река каде што нон-стоп корењата наши се натопени со вода. Но што е со кактусот? Со кактусот? Зошто да не бидеме кактуси во пустина? Знаете, понекогаш реагираме буквално како кактус. Ранго само сакаше да се спаси од орелот што го брка. А видовте кактусот што му направи. Кактусот го избаци. Знаете што е интересно со кактусот? Кактусот е полн со вода за сушни периоди. Што сакам да кажам? Тој што се чувствува во моментот као пустина, полн си со вода, полн со Светиот Дух, но немој да го притиснуваш тоа. И немој да бидеш како кактус што ќе ги отфрлаш луѓето. Дали било за совет тебе да ти дадат, дали било ти да дадеш совет, дали било да заштитиш некого или тебе да те заштитат. Ме разбирате? Ќе речете да, он се штити кактусот. Немојте да се штитите ако повредувате други. Нека Господ биде вашата заштита. Нека Бог биде вашата заштита. Не ние самите да се штуваме, повредувајќи многумина околу нас и понашајќи се како во пустина, а ние полни со вода.